Можноста родителите да се вклучат во обиколка на најчесто посетуваните места од страна на малолетниците им беше овозможена саботната вечер. Родителите предводени од полициските службеници ги посетија и местата на кои најчесто се случуваат одредени прекршоци или злоупотреби од страна на малолетниците. Ова вечер на подрачјето на полициската станица Штип, одсекот за превенција при Севара Штип во соработка со полициската станица од општина Штип, организираме мешана патрола, значи проектна активност, мешана патрола, полиција и родители во обиколка на најчесто посетувани места за ноќна забава на децата. Значи за оваа цел се ни поканети представници, родители кои имаат деца, значи да видат како нивните деца живеат во овој летен период за време на распустот, се ни поканети представници од централното од основните училишта и од средните училишта, се ни поканети представници градоначалниците, значи на општина Штип и Карбинци, и се ни поканети представниците од нашите пратеници во собранието на Република Македонија, господинот Трајче Димков и господинот Благој Бочварски. Имаме представник од Народниот правобранител, значи сите заеднички да видиме, да поминеме по угостителските објекти, по местата за ноќна забава, да видиме како младите го трошат ово слободно време. Значи целта ни е да се сближиме со родителите, да видат каква е нашата полициска работа, бидејќи ние како полиција сме сервис на граѓаните, мораме да се грижиме за безбедноста на нивните деца и заеднички затоа ќе направиме една ваква проектна активност, да видиме како нашите деца го трошат слободното време. Пратениците во собранието на Република Македонија поздравувајќи ја ваквата акција, ја акцентираат пред се превенцијата, но и потребата да се изнајдат решенија за подобар живот на младите и поголема безбедност. Основно треба да биде превенцијата. Ова програмска превентивна активност на СВР Штип е одлична и добра можност да се види како живеат младите, како се забавуваат и кои се нивните проблеми. Тука е впрочеме нашиот фокус, ке се бореме да преку законодавниот дом и тоа го решаваме на некој начин да ни се подобре на младите. Младите се на еден крстопат, каде што се го одлучуваат како понатаму ќе живеат и затоа ние ќе мораме како возрасни, како парламентарци, како општина, како држава да им помогнеме да тие се вклучат многу правилно, да се образуваат и едноставно од тој крстопат излезат многу позитивни, а да не да тргнат во некој негативен правец. Па да, ова е убава прилика заедно со полицијата, представници на СВР Штип, родителите и ние пратениците да излеземе на терен, да ја видиме состојбата во градот, како се движат младите, каде се движат, какви се условите, што се случува во централното градско подрачје и во сите оние локации каде што се движат во ноќните сати, бидејќи пред се најважно на сите нас околу која што треба се обединиме е безбедноста на младите луѓе, бидејќи тоа е еднината на Република Македонија и токму затоа секој од својот домен на работа, на функционирање треба да го даде својот придонес, полицијата во својот дел, родителите исто така во својот домен, образовните институции во својот дел и ние пратениците онаму кое што можеме пред се преку законски решенија, преку организирање на одредени дебати, преку нашите медиумски излагања да го дадеме својот придонес, се со цел да го подобриме и ноќниот живот на граѓаните и поголема безбедност за сите граѓани. Учениците во средните училишта се најинволвирана група, а наставниците и професорите велат дека се во блиска соработка со лицата за превенција при СВР Штип, со што при низ за едукативни презентации им се доближува значењето од навремено преземање на контролата во своји раце. Постојано соработуваме со оделот за превенција, кој в нашите училишта го направи како втор дом, учениците ги препознаваат и со многу едукативни програми и обуки, како и со вакви настани не покануваат, за ние да можеме да ги нотираме сите проблеми кои и лежат кои на учениците, да ги нотираме сите проблеми со кои се соочуваат и така да заедно со оделот за превенција ние да можеме да допринесеме за нивно правилно развивање, воспитување, како и да ги заштитиме од некои негативни појави со кои може да се соочат. Најнапред значи да и се заблагодарам на групата за превенција од СВР Штип, бидејќи вложуваат максимум во сето тоа што треба ние да го поставиме како наставен кадар. Значи, најинволвирана група се средните училишта, учениците од средните училишта. Мислам дека тука е прескретницата во животот на децата, бидејќи станува збор за деца кои се малолетни и кои, еве, четврта година веќе стануваат полнолетни. Ова е една од акциите која мислам дека ќе влоди со прот, бидејќи целта на акцијата е превентивно да делуваме за да не дојдат до тие несакани последици кои се јавуваат понатаму во животот. При оваа патрола беа посетени угостителските објекти, кафе-барови, дискотеки, но и местата каде младите се здружуваат во ноќните часови, како парк Кртеки и Суитлак, Исар, спортски парк во населба Баби, детската градинка на улица Браќа Даневи.